Премиерот Зоран Заев го повлече предлогот со кој требаше освен премиер да ја извршува и функцијата министер за финансии. Член 44 став 2 од Законот за спречување на корупција не дозволува спојување на овие две јавни функции. Од Антикорупцијска преку сообштение го известија собранието дека премиерот не смее да биде во исто време и министер. Член 44 од Законот за спречување корупција предвидува конфликт на интереси. Лицето кое е избрано или именувано за време на неговиот мандат има обврска да ги почитува правилата за неспоивост на функцијата што ја врши со други функции или дејствија предвидени со уставот и законите. Функцијата председател на Републиката, председател на Собранието на Република Македонија, министер, пратеник, член на Совет, градоначалник, судија, јавен правобранител, народен правобранител и други функции што ги избира или именува Собранието на Република Македонија, Владата на Република Македонија или органите на локалната самоуправа, се неспоиви една со друга. По ова, премиерот на Собраниската говорница порача дека ќе го повлече предлогот да управува и со Министерството за финансии. Додаде дека Уставот и Законот за влада дозволуваат премиер да биде и министер, но ќе го повлече предлогот за да ги испочитува сугестиите на Антикорупцијска. Уставот, членот 89, став 5, вели функцијата председател на владата и министер е неспоива со вршењето на другите јавни функции и професии. Уставот дозволува премиерот да биде и министер. Истовремено и Законот за влада тоа го дозволува. Но дефинитивно тоа што го истакна опозицијата и тоа што го истакнува веќе Антикорупцијска комисија и еден дискурс или дебата во нашето општество ми дава за право да му соопштам на собранието дека дадов налог на кабинетот да пушти предлог за повлекување на кандидатурата моја, односно Зоран Заев за кандидат за министер за финансии. Предходно и пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Илија Димовски изјави дека предлогот премиерот да биде и министер е спротивно со Законот за спречување корупција. Че во Законот за спречување на корупцијата, во член 44, став 2, кој што собранието го изгласа пред само неколку месеци, вели, функцијата председател на Републиката, председател на владата на Република Македонија, министер, пратеник, член на Совет, градоначалник, судија, јавен обвинител, јавен правобранител, народен правобранител и други функции кои ги избира или именува собранието на Република Македонија, владата на Република Македонија или органите на локалната самоуправа се неспојливи една со друга. Сепак Заев ке раководи со Министерството за финансии до изборот на нов министер.